Господи, Исусе Христе, Сине Божи, помилуй меня грешного. Лицемере, не го одврзува ли секој од вас својот вол или осле од јаслите во сабота и не доводи ли да го направи? Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Денес присуствувавме на еден прекрасен евангелски настан, кога Спасителот Христос ја проявил својата божествена љубов и неизмерна милост кон грешниот човечки род, кога го потенцирал значењето на човечкиот живот и кога ја обезличил фарисејската лицемерност и нивниот безумен формализам. Денес беше излечена една жена обседната од духот на немоќта 18 години, која од тој огромен терет дури била и подгрбавена, така што дури и не можела да се исправи. Господ Исус Христос ја ослободил од незината претешка болест, а наместо ова восхитувачко чудо да ги исполни со радост срцата на сите присутни, се појавила една група на бунтовници, кои дури имале храброст да го опвинат Христа дека не смее во саботен ден да лекува болни. За сите нив, кои тогаш биле очевидци на ова чудо, и за сите подоцна кои приличат на нив во своите обвинувања кон Христа и се што е Христово, Спасителот го употребил најсоодветниот термин лицемери. Лажното пријателство, лажната побожност, лажното добродетелство, лажните сведоштва се зли дела кои на Господа не му се мили. Фарисеите, кај древните евреи биле најмногу познати токму по својата дволичност, па дволичноста според нив се нарекува и фарисејство. Дволичноста никогаш не е едноставна појава, туку представува целокупен сплет на гревови. Таа се појавува како маска, која има за цел да ја прикрие внатрешната содржина на душата. Потребно е да се вложи многу труд и умешност за да се навлезе длабоко во душата на лицемерот, бидејќи тој постојано глуми некаков добродетелник. Токму заради своите тајни и прикриени планови, лицемерот не само што е опасен сам за себе и за својата душа, туку опасен е и за неговите ближни, бидејќи ги воведува во тешка соблазна. Од маскираноста на лицемерието можеме да извлечеме неговата друга карактеристика, а тоа е неговата паразитска природа. Лицемерието е грев, паразит, бидејќи постојано е облечен во облеката на некаква добродетел. Омразата живее на сметка на љубовта, а гордоста се облекува во преподобност и смиреност. На тој начин светите добродетели, како што се љубовта, честноста, праведноста, вистинолюбието, понизноста, како и сите други добродетели, најбезобразно се исмеани и погазени. Лицемерието не е надворешен непријател на побожноста, туку тоа е отров кој напаја одвнатре, разорувајќи го пред се она што е најсвето. Заедно со своето лицемерие, фарисеите кои биле присутни на денешниот настан се појавиле и својата омраза и завист заради направеното чудо од страна на Христа Господа. Омразата и зависта водат потекло од ѓаволот. Секој оној кој во своето срце носи омраза и непријателство, тој нема никаква поврзаност со Христа. Тој напротив постојано одржува врска со ѓаволот, и најмалата омраза која се крие во нашите срца треба веднаш да се искорени, инаку таа ќе расте и ќе јакне се дотогаш, додека потполно не завладее во нашето битие. Омразата од нас создава безбожници и потполно не оддалечува од Бога. Дори оној кој се моли на Бога, а во својата душа го мрази ближниот, тогаш тој го исмејува и самиот Бог. Молитвата на лицемерот, кој е исполнет со омраза и завист, не е ништо друго, туку класично повикување на ѓаволот во своите молитви. Господ Бог донекаде ги поднесува другите наши гревови, а гордоста и надуеноста не ги поднесува никако. Токму затоа фарисеите многу пати се изобличени од страна на Господа Исуса Христа, кога он им вели
Тешко вам, книжници и фарисеи, лицемери, оти многу личите на варосани гробови, што однадвор изгледаат убаво, а внатре се полни со мртовечки коски и секаква нечистотија. Однадвор им се покажувате на луѓето како праведни, а внатре сте полни со лицемерност и беззаконие. Гордиот и лицемерен човек во својата вообразеност и омраза, слично на фарисеите, никогаш нема да се понизи и да бара прошка од своите непријатели, а тоа нормално не е и не може да биде угодно на Бога. Лицемерниот грешник не може никаде на земјава да се сокрие од своите гревови и од себе самиот, бидејќи никој никогаш не можел да се сокрие од лицето на Бога. Господ Исус Христос ни дал најдобар пример за скромност и понизност, па затоа им ветува награда на сите оние кои ќе се понизат, за разлика од гордите и надуени лицемери, кои во секоја прилика наоѓале лажни причини за да го обвинат Христа. Скромните и понизни луѓе, навистина, од Бога се наградени со голема милост, бидејќи тие во себе имаат особена сила и моќ да можат лесно и без роптање да поднесуваат се, па дури и најтешките искушенија во животот, а освен тоа можат лесно и вешто да ги избегнуваат сите сатански сплетки, кои вечно им ги подготвува нивниот најголем непријател. Таквите луѓе го примаат најголемиот дар од Бога, а тоа е мирот и спокојството во своите души. Скромните и понизни луѓе се полни со љубов, па затоа искрено ги љубат не само своите пријатели, туку и своите непријатели, а лицемерите немаат љубов ниту кон луѓето од својот род, кон оние кои им се најблиски, кон оние кои секојдневно се плеткаат пред нивните нозе и кои бараат помош за своите немојки. Колку голема иронија пројавија тие и во денешниот евангелски настан, кога наместо да изразат поддршка кон Христовиот акт на лекување на подгрбавената жена, тие љубоморат на ова лекување, а во својата заслепена љубоморност го обвинуваат Христа дека ова не смеело да се случи во сабота, кога треба да се празнува. Па зарем има поголем празник за душата кога таа прави добри дела? Зарем има поголема радост за човек кога тој ќе здогледа како неговиот ближен, кој тешко се мачи и е болен, постанал на чудесен начин, потполно здрав? Да, може со радосно срце за секогаш да го фали и да благодари на Бога. За лицемерите очигледно дека нема место за радост во нивните срца. Тие се покажуваат како строги чувари на законот, а во суштина го погазуваат човечкото достоинство и човечкото назначување на земјава. Затоа во секој момент лицемерите се подготвени комарецот да го цедат, а камилата да ја проголтуваат. Нам ни припаѓа да одредиме по кој пат ќе одиме во животот. Ќе одиме ли по патот кој ни го одредил Бог, или ќе го прифатиме патот кој ни го нуди ѓаволот? Ќе одиме ли по патот на скромноста, понизноста и смирението, или ќе одиме по патот на лицемерието, гордоста и омразата? Ако тргнеме по Божиот пат, живеејќи на земјата скромно, понизно и смирено, ќе се издигнеме до небесните и рајски височини и ќе достигнеме вистинската цел во животот, влезот во вечниот мир и блаженство. Ако пак тргнеме под патот на ѓаволот, по патот на лицемерието, гордоста и човечката суета, ќе стигнеме до пеколните бездни, од кои никогаш повеќе нема да излеземе. Секој од нас е способен да размисли по кој пат ќе тргне, за да може да ги понесе и последиците од својот избор. Никогаш да не заборавиме дека нашиот Спасител бил искрен во се и дека ги осудил лицемерите како неспособни да љубат, а според тоа неспособни да направат никакво добро дело. Потребно е да направиме напори сега и во ова време за обнова на сопствената личност и духовната сила,
па така обновени да ги наполниме своите срца со нелицемерна љубов и истата изобилно да изливаме на сите оние на кои им е потребна. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме грешного.